se igraše makedonskoro, se peše i grčka pesna. Се јадеа и пија македонски специјалитети и вино. Вака денеска беше на Колешинските водопади на првиот фестивал Ново Фест. Тој е дел од програмата на Европската Унија за прекугранична соработка меѓу општините Ново Село и Грчката Муриес. Спорот за името не беше проблем на едно место да се соберат представниците на двете општини. Ама се реси пара боли, ми се допаѓа многу тука. Ме подсетува на нашето место од другата страна. Ние сме овде соседи, многу слични и ќе продолжиме да соработуваме. Не се замаравме многу со централната политика и мислам дека ние на локално ниво ги набиравме сите. Гледавме само интерес на граѓаните, не сметајќи дали се од оваа страна на Белачица или од другата. Соработката меѓу Ново Село и Муриес трае една година. Целта е развој на алтернативниот туризам преку заедничко промовирање на културно-историските споменици и природните редкости. Проектот тежи 180 000 евра. Најголем дел од нив се потрошени на уредување и промовирање на водопадите.